Состојбата со коронавирусот во Велес и Велешко не стивнува. Градот бележи голем број на нови случаи и полни болнички капацитети. Во Општа болница Велес се хоспитализирани вкупно 61 пациент. Портпаролот на болницата, доктор Елеонора Јованова, за Здравке им ги соопштува деталите. Вкупно хоспитализирани 61 пациент, од кои 50 се потврдено позитивни, сомнителни се пет пациенти и шест со негативни тестови. На кислородна поддршка ни се 29 пациенти. На инфективно има хоспитализирани 44 пациенти, на физикално оделение 14 пациенти и на интерно три пациенти. Моментално на ниво на целата држава, како што извести на денешната пресконференција министерот за здравство доктор Венко Филипче, има вкупно 150 слободни кревети за хоспитализација на пациенти сомнителни или позитивни на коронавирусот. Здравствените власти посочуваат до сите граѓани почитување на мерките за заштита. Тие се носењето на заштитна респираторна маска, држење на дистанца од 2 метри, честа дезинфекција на рацете и забрана за групирање на повеќе од четири лица во текот на целиот ден.